Цевковод во селото Чолошево, уредување на улици, одводен атмосферски канал, урбана опрема, осветлување, уредување на центарот во Иванковци и уредување на пешачката патека на езерото Младост. Ова се дел од проектите кои локалната самоуправа ќе ги реализира преку владината програма за финансиска поддршка на руралниот развој. За оваа намена, преку оваа владина мерка, општина Велес успеа да обезбеди околу половина милиони евра. Владата на Република Македонија и општина Велес потпишаа договор за одобрување на близу 30 милиони денари средства за рурален развој, по програмата за рурален развој. Тоа е најголемата сума на средства кои што по тој основ општина Велес ги добила било кога досега. Ќе се искористат за три проекти во нашиот град. Едниот проект ќе биде за изградба на водоводна мрежа до село Чолошево и населба Дорутовец. Вториот проект ќе биде за урбанизација на дел од село Иванковци со изградба на улици и на одводни канали. И третиот дел ќе биде и ќе се користи за инфраструктурата околу Велешкото езеро Младост. Најголемиот дел од сумата е наменет за изградба на водоводната мрежа во Чолошево. Ќе се гради цевковод долг 5 километри. Истиот ќе го поврзе населеното место со градскиот водовод и ќе обезбедува вода за околу 1500 жители. Во септември месец објавуваме повик за најповолен изведувач на работите. Истовремено во текот на денешниот ден веќе направивме консултација и со директорот на јавното комунално претпријатие околу начинот на отпочнувањето на работите како би се одвивале во самиот повик. Жителите од Чолошево се задоволни што проблемот со водоснабдувањето конечно ќе биде минато. До сега сме се снабдувале во систем изграден од самото население негде дека 80-тите години и така се јави недостиг на половина од селото, ради немање доволен притисок и неконтролирано трошење на водата и мораше да се побара решавање на тој проблем. До почетокот на следната година ќе се реализираат проектите кои добија финансиска поддршка од Програмата за рурален развој.